Најдобрата песна на светот за 2016 година е музички фестивал во Америка, но и следен предизвик за талентираниот струмичанец Трајче Георгиев. Тој добил покана за учество на фестивалот кој се одржува во Лос Анџелес секоја година. Трајче ја потврдил поканата и најавил дека ќе направи и песна која ќе отпее на англиски јазик, но ќе има и македонска и српска верзија. Во Белград сега ќе ја снимиме и мојата прва песна. За Америка, за овој фестивал, The World Best Song, добив покана лично од организаторот на натпреварот, кој ме контактираше преку Перо Христов, нашиот естраден уметник Перо Христов. Значи, се надам дека ќе постигнем таму голем успех, како што постигнав и на Пинк ѕвездичка во Белград. Тоа е. Македонската ѕвездичка Трајче Георгиев, кој се прослави во талент шоу во Србија, со учество на овој фестивал, младите учесници добиваат шанса за светска популарност и проширување на сопствените музички граници. Ова е убава можност за младиот струмичанец Трајче, кој покрај високите достигнувања на шоуто, родната Струмица го награди со општинска годишна награда. Тој полека, но сигурно ги отвара светските врати, да ги покаже своите вокални способности и потенцијали токму на фестивалот во Америка, кој се одржува на 9 и 10 септември.